Здраво на сите и добро дојдовте на мојот канал. Во ова видео ќе зборувам за романот Стакленото звоно од Силвија Плат, или во оригинал на англиски The Bell Jar. Не знам дали би важало тоа во светски рамки, веројатно не, меѓутоа во рамки на американската книжевност сепак Стакленото звоно е многу важен роман со свој статус, читан, дискутиран и така натаму. Не би го нарекол култен роман во американската книжевност, меѓутоа сепак мислам дека може да го наречеме современ американски класик. Силвија Плат е пред се позната по незината поезија како поетеса. Дури наградана е постхумно со Пулицеровата награда за незините собрани песни, а Стакленото звоно е единствен незин роман кој што таа го објавува во 1963 година, само неколку месеци пред трагичното си го одземе животот на 30 годишна возраст и тоа го објавува под псевдоним Викторија Лукас, а речиси една деценија подоцна е реобјавуваат со незиното вистинско име. Стакленото звоно е полуавтобиографски роман во кој што таа многу црпи од сопствениот живот, од некои сцени од незината младост и од незината борба со клиничката депресија, значи незините размислувања и обиди за самоубиство, значи таа доаѓа од Бостон, е ултра талентирана и супер паметна со огромен IQ. Не се бори со тоа, кога ќе заврши факултет, ќе се земе со еден познат американски поет Тед Хјуз. Ќе има основа семејство, има деца, па се селат во Англија, се враќаат назад, меѓутоа после некои сцени, некои моменти во незиниот живот и во нивниот брак, таа не може повеќе да го издржи тоа и си го одзема животот трагично и на 30 годишна возраст. И тука таа всушност, како што кажав, е полуавтобиографски роман, напишан во прво лице. Раскажува една млада девојка по име Естер Гринвуд, која што има 19 години и ова е 1953 година и заедно со една група девојки имаат на некој начин добиена стипендија и привилегија да дојдат да бидат гости на едно њујоршко списание, да живеат во Њујорк. Тие живеат во хотел, доаѓаат во редакцијата, работат таму, посетуваат разни модни настани од културата, значи се дел од тој свет. И тоа трае еден месец и тие гледаат да уживаат во секој миг, значи таа има неколку другарки кои што живеат тука со неа во истиот хотел, па одат на забави, одат на настани, одат да се сретнат со некои момци кои што ќе ги поканат на забава и така натаму. И во првиот дел од романот и тонот е сосема ведар, жив, значи можеби има и малку мрачен хумор, иронична знае да биде Естер кога пишува. Меѓутоа таков е тонот и не очекувате и едноставно не може да претпоставите дека на подоцна на површината излезат незините внатрешни борби со депресијата и ментален, едноставно крах. И значи во таа смисла заплетот не е ништо посебно во овој роман и мислам дека не зависи приказната толку од самиот заплет. Меѓутоа како што поминува времето и таа завршува тие 30 дена, еден месец во Њујорк, треба се враќа назад дома. Меѓутоа и незината надежда дека ќе биде примена на училиште за креативно пишување ќе биде одбиена и така натаму. И тука таа паѓа се одно што потајно било внатре како ментална нестабилност или борба со депресивни мисли, тука почнува да ескалира. И со тоа што речиси таа почна да размислува за самоубиство, доаѓаат мрачни мисли и на некој начин гледаме, ставени сме од незина перспектива, гледаме како изгледа тоа и она што човек ќе го примети од првиот до вториот дел на романот е еден голем, она што јас го приметив е на голема разлика и во тонот и во незината состојба. И може да се праша човек, па како сега од ваква ведра, на изглед ведра девојка, што се е супер расположена, излегува, од каде сега толку нагол пад, толку нагол крах во незината ментална состојба за да дојде до тама да почне да размислува да се самоубие. И истражував малку за тоа, ми беше неприродно, се реков сигурно Плат направила грешка, не можеш вака да го смениш тонот кога пишуваш, меѓутоа
некои психолози или експерти велат дека всушност може да дојде, тоа не е ништо, таквиот шифт не е невообичаен и дека всушност најверојатно Силвија Плат тоа намерно ни го представува така и всушност сепак таа пишува од своето лично искуство. И подоцна таа зборува за нејзиниот престој во институција, за како ја третираат и така натаму. Во таа смисла не може да се направат некакви спойлери за овој роман, затоа што мислам дека тајната и убавината на овој роман не е толку во она што се случува, туку во начинот на кој што Силвија Плат раскажува. Оно што мене ми се допадна и што мислам дека ми е можеби хайлайт во романот е еден јасен, жив, внатрешен глас со кој што раскажува Естер Гринвуд. Таа е интелигентна, иронична, на моменти можеби со мрачен хумор и така натаму, на моменти знае да мрчи едноставно, да биде незадоволна. Меѓутоа е еден многу интересен карактер и Силвија Плат знае да раскажува, значи знае директно, отворено, знае да користи метафори и нејзиниот начин, стил на пишување мене барем многу ми се допадна и ужива во пишувањето. Од друга страна, самата метафора за стакленото звоно како опис можеби за состојбата на депресија, како што си ставен, е одлична метафора, како да си покриен во едно стаклено звоно каде што ти си заробен во своите чувства, а се околу тебе продолжува да се движи по нормален тек, а ти си заробен внатре. И друго нешто што го отвара Силвија Плат во овој роман е, што мислам дека е интересно и доста очигледно, е очекувањата од жените и од девојките во тоа време. Значи, зборуваме тоа се во 50-ти години, некој поствоен бум, значи, може да имате слика некој од филмовите, можеби, не знам, во предградијата, каде што имаат убави куќи, луѓето и мажот се облекува со бајле, се дотерува во дело, оди на работа и цел ден работи, а жената е нешто дома домаќинка, или можеби е дактилографка, или работи нешто како секретарка. Децата не одат на училиште со школскиот автобус и така натаму, и таа слика. Меѓутоа, сепак ни открива дека самиот роман дека девојките во тоа време и немаат многу голем избор за тоа што би можеле да прават, значи и самата Естер Гринвуд е фатена во тоа бунило, што сака да прави, што другите сметаат дека треба да прави, дури таму има во една ситуација ги сликаат учесничките во таа програма и ги прашуваат што сакаш да бидеш и таа не знае што сака да биде. Сака да биде поетеса, да биде писателка, меѓутоа тоа речиси смешно и неприфатливо во тоа време. И во таа смисла тоа е едно нешто што е интересно во романот. Друго нешто што веќе го спомнав е што не постои патетика, значи целиот роман, значи како што кажав, не е депресивен, не е мрачен, иако се занимава со тешки теми кои што се биле актуелни тогаш, актуелни се и денес. И денес се бориме со депресија, и денес се бориме со анксиозност, со панични напади и со се што го носи товарот на ова време. И во таа смисла мислам дека е релевантен овој роман и денес, затоа што и денес и младите луѓе, па и не само младите, сите сме влезени во таа трка по кариера, да успееш, да создадеш нешто, да направиш пари, да ги направиш вистинските избори и се ставени сме под притисок, не знам, до одредено време да успееш во тоа и тоа, па се продаваат едни приказни како за кратко време некој станал милионер, дека сега се е можно денес и така натаму. И во таа смисла таа критика или тој израз на борбите од тоа време и дилемите, па и не се смениле многу денес. Не, често можеби ќе сретнете споредба дека наликува на Ловец во ршта од Catcher in the Rye, од J.D. Salinger, можеби и според тонот, можеби малку начинот на раскажување, иако за мене Catcher in the Rye е ремек дело, еден од моите омилени романи, мислам дека не би го споредил, мислам дека Стакленото звоно не е на тоа ниво, меѓутоа сепак мислам дека овој роман што заслужува да биде прочитан, ако ви звучи интересно, можеби сте го прочитале, ако сте го прочитале, кажете ми ваше мислење за Силвија Плат и за Стакленото звоно, значи роман кој што се занимава со тешка
тешка тема, во голема мера заснова на самиот живот на Силвија Плат, изразен преку оваа млада девојка, меѓутоа сепак мислам дека е добар роман и релевантен роман, меѓутоа ако треба да изберам што најмногу ми се допадна во овој роман, тогаш е гласот на Естер и начинот на кој што Силвија Плат пишува. Мислам дека во таа смисла штета што не сме имале прилика да прочитаме и други нејзини романи, затоа што мислам дека е страшна писателка. Да не должам повеќе, тоа беше се за стакленото ѕвоно Силвија Плат, неколку работи што мене ми одскокнаа и ми се допаднаа. Чувајте се, читајте добри книги и се гледаме со наредното видео. Чао!